Протестот започнува денеска во 18 часот. Маршот ќе започне пред Собранието на Република Македонија и ќе заврши до Министерството за животна средина и просторно планирање. Во однос на нашите барања, многу е битно да се каже дека новата дозвола на Титан Усје е потребно да содржи конкретни и обврзувачки гранични вредности кои што се усогласени со актуелните европски стандарди и најдобри достапни техники, бидејќи објавената верзија на барањето не само што не е подготвена според идните законски стандарди, како што се тврди во јавноста, туку содржи и помалку информации од постоечката дозвола. Бараме да се воведат гранични вредности и задолжителен мониторинг за тешки метали, диоксини и фурани. Тоа се едни од најопасните канцерогени загадувачи, кои воопшто не се опфатени и не се спомнуваат во објавеното барање. А токму овие емисии се поврзуваат со согрувањето на алтернативните горива, за кои Усје во новата дозвола бара зголемување на количините за нивно согорување, додека истовремено не се обврзува на гранични вредности за загадување.